Дали се точни резултатите од тестовите за коронавирус кои ги спроведува Министерството за здравство? Ова прашање се поставува откако градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски пред една недела на тестирање од Центарот за јавно здравје беше позитивен на COVID-19. За сега на тестови направени во две приватни лаборатории да биде негативен на коронавирусот. Алфа контактираше со првиот човек на Куманово кој вели државата треба да си ги провери тестовите бидејќи е нејасно како нивните покажуваат едни резултати, а оние на приватните други. Иако Димитриевски смета дека никогаш не бил заразен, министерот за здравство Венко Филипче предпоставува дека може би се излекувал. Во конкретен случај знаеме дека разликата помеѓу двата теста била негде 17-18 дена, со третиот тест уште дополнителни на 10, значи сосем доволен период да еден пациент се негативизира. Филипче одбегна да одговори на прашањето на Алфа дали Димитриевски бил тестиран вторпат после 48 часа од тестот кој се покажа како позитивен, а стави високи владени функционери во изолација. Димитриевски, иако првично најави дека писмено побарал укинување на решенијата за самоизолација, сега вели ќе останал дома и од таму ќе ја водел битката за својот град. Сакам да ве информирам и вас и јавноста дека заедно со сопругата, почитувајќи ги сите безбедносни протоколи и процедури, направивме тестирање на COVID-19 на собствена сметка во неколку релевантни лаборатории во државата. Воедно претходно и тестирање од страна на ЦСЗ Куманово на сите членови од моето семејство. Сите тестови се негативни. Покрај Димитриевски и раководителот на регионалниот центар за управување со кризи Горан Стојановски, кој е член на Кумановскиот кризен штаб, тврди дека е негативен на COVID-19. Од поодамна во јавноста постојат сомнежи дека Куманово е жртва на внатрепартиска битка во владачката СДСМ, а тие стана уште поголеми бидејќи владата не ги прифаќа барањата на општинскиот кризен штаб за карантин на градот. Откако тестот на Димитриевски стана негативен, бура реакции има и на социјалните мрежи. Аналитичарот Александар Пандов се сомнева дека власта се справува со политичките непријатели. Верувам и во најтоталитарните режими не им текнало сега своите политички непријатели да ги елиминираат со тоа што човекот ќе го прогласат за позитивен на корона и го пикаат две недели во домашен притвор, која тие ја нарекуваат самоизолација. За дворски игри обвинуваше и Димитриевски, но Филипче не сакаше да коментира. Градоначалникот на Куманово вели дека страшно е што се лажело од лица кои не смеат да го прават тоа во овие моменти, бидејќи одговараат за здравјето на сите граѓани. На Фейсбук реагираше и аналитичарот Ивор Мицковски, вели станува се поочигледно дека некој од властите опасно лажел и дека ова не покажува ништо добро ниту за состојбата во СДСМ, а уште помалку за врвот на партијата. Филипче инаку соопшти и дека биле најдени некакви пропусти во организацијата на состанокот, присуствуваа владени функционери, но повеќе детали не сакаше да открие.